Управата за јавни приходи ден ги блокира платите на функционерите, а не на компаниите. Децидни се во денешната објава од Стопанската комора по најавата вработените од УИП да спроведат генерален штрајк поради ниските плати. Укажуваме дека тоа е спор меѓу владата и вработените во органите во нејзин состав. Такви закани и мерки може да си преземат спрема вработените во владата и спрема нејзините функционери, а не спрема стопанските субјекти и спрема нивните вработени, кои се всушност главни полночи на државниот буџет. Наведуваат од комората. Доколку сепак дојде до блокада на платите, Стопанската комора има сет мерки до компаниите. Доколку сте остварат заканите на УИП за блокирање на исплатата на платите, да ги заштитат своите вработени со исплата на нето платите во форма на паричен трансфер, без плаќање социјални придонеси и данокот на личен доход. Велат од Стопанската комора. Но ова денеска реагира и од синдикатот. Веруваат во конечно решение без оваа најавена радикална мерка. За ова ќе расправаат и на Економско-социјалниот совет на најавената утрешна негова седница. Не би требало да дојде таква радикална мерка, бидејќи веќе има одредени преговори, има нов медиатор кој што е поставен за да преговара со Управата за јавни приходи и со претседателот на синдикат. И јас се надевам дека ќе се најде едно соодветно решение кое што нема да ги стопира платите и нема да ги стопира придонесите. Мислам дека ќе се најде одредено решение до исплатата на платите. Се надевам дека и еве утре веќе има Економско-социјален совет, така да мислам дека ќе се дојде до некое решение кое што ќе биде поволно и за едната и за другата страна.